Познатата дизајнерка Донатела Версаче за Дејли Телеграф ја откри својата бизарна тајна на сочувување на младешкиот изглед. Таа изјавила дека користела ботокс само за лицето. Младешкиот изглед на своето тело вели дека го одржува спиејќи во замрзнувач. Процесот на старење е неизбежен, но последиците може да се ублажат. Клучната формула за младешки изглед во подоцнежните години е правилна нега, секојдневна физичка активност и здрав начин на живот пред се здрава исхрана. Еве ги нашите совети. Правилна балансирана исхрана. Јадете грозје и спанаќ. Богати се со антиоксиданци кои освен за кожата се идеални за зајакнување на имунитетот. Нектарините кои се нискокалорични богати се со витамини и антиоксиданци. Успешно се борат против слободните радикали, штитејќи ги клетките од дегенерација, а воедно и кожата од старење. Истражување спроведено на Британскиот универзитет Ньюкасл потврдува дека доматите помагаат кожата да изгледа младолико и го спречуваат оштетувањето предизвикано од сончевите зраци. Правилната храна на кожата на лицето подразбира кремни средства богати со витамини А, Е и С. Експертите препорачуваат користење креми со екстракти од зелен чај и коензими. Хранливата крема најдобро се нанесува 15 минути по миењето на лицето. Недостатокот на сон исто така влијае на кожата. Затоа почитувајте го 7-часовното правило. Легнувајте во исто време и внимавајте тоа да не биде после 23 часот. Откажете се од пушењето. Цигарите го забрзуваат процесот на старење и го интензивира појавувањето на брчки. Конзумирајте помалку шекери и сол, а пијте повеќе вода и зелен чај. Наша препорака – третман за регенерација на клетките и враќање на младешкиот изглед. Третманот за регенерација и подмладување на клетките, пред се постигнување на фантастични резултати за да се подобри изгледот, односно да изгледа младешки, го започнуваме третманот со помош на млекото од Есенса Медитерана, со кое што најнапред кај клиентката ќе направиме чистење. Го чистиме лицето, вратот и деколтето. Последна постапка е тонизација со помош на Gentle Tonicot, повторно од Есенса Медитерана, каде што со помош на тоникот, со благо тапкање, ја хидрираме кожата, ја освежуваме. Последна постапка е пилинг со помош на специјалниот пилинг од Есенса Медитерана, така наречен златен пилинг со 24 каратно злато. Кој што е наменет за сите типови на кожа. Ево крепаста состојба. Го нанесуваме на лицето, вратот и деколтето кај нашата клиентка. Многу интересно што во допир со кожата се претвора во маслена состојка и можеме да направиме фантастична масажа со која што ќе опуштиме клиентката, а ќе ги стопиме изумрените станици. Одиме и преку устните. Можеме да направиме и пилинг над окото и под окото, бидејќи навистина е многу нежен. И можеме на многу нежен начин да ги отстраниме изумрените станици под окото и над окото кај нашиот клиент. Остатоците од пилингот ги отсрнуваме со помош на водени тампони. Вишокот од влагата го отсрнуваме со помош на хартиено шамевче.
И вака клиентката е спремна за следната постъпка, а тоа е нанесување на специјалната маска, Oxylis маска од Essensa Mediterra. Маската ја нанесуваме со помош на четкичка, таа е во кремаста форма. Можеме да ја распоредиме на лицето и вратот. Откако маската ја заврши својата функција, одиме со нејзино одстранување и нанесување на специјален серум. Тоа е хиалуронскиот серум со кој што навистина ќе постигнеме фантастични резултати за враќање на хидратацијата кај нашата клиентка. Влагата ќе отстраниме со хартиено шамевче. И одиме со нанесување на хиалуронскиот серум. Го распоредуваме на лицето, вратот. Веднаш се упива, дава еден прекрасен сјај. Веднаш навлегува во кожата, така да за квалитетот самиот зборува за себе, не останува над површината на кожата, значи веднаш пенетрира и ја завршува својата функција. И како последна постапка за враќање на младешкиот изглед е колагенската лифт крема од Essensa Mediterra, која што би било пожелно клиентката после овој третман да ја користи во домашни услови. На ваков начин го завршуваме овој прекрасен третман, кој што е пожелно секоја девојка на 25 години да го прави барем еднаш месечно, за да го одржи својот младешки изглед.